Ви благодарам за вашето присуство денеска по повод изработката на рамката за развој МКД 2030. Ве поканивме како чинители кои се дел од процесот на консултации за изработка на МКД 2030, за да направиме нешто што ќе остане. Би сакал да се заблагодарам на сите кои дадовте придонес до сега и очекувам дека соработката ќе продолжи и со останатите во периодот што следува. Оваа јубилејна година, во која заокружуваме три децении од македонската независност, беше можност за критичко преиспитување на сето она што го постигнавме како држава. Постојат бројни истражувања, индекси и ранглисти од домашни и меѓународни организации за нашето позиционирање во различни сфери од развојот. Верувам дека реалната состојба ни е позната на сите. Иселувањето на младите продолжува, пасивност на електоратот, ниска доверба во институциите, длабока поделба во општеството по повеќе основи и изголемена нееднаквост во примањата. Сето ова недвосмислено упатува на потребата од преосмислување на постулатите на нашиот економски и социјален развој. За подобра иднина, од пресудна важност е да постои една споделена визија за развојот на државата, подкрепена со национален консензус. Таа визија можеме да ја градиме со добро координирани политики, втемелени врз факти и реални потреби и очекувања на граѓаните. Таквите политики мора да се остваруваат на ефикасен начин, без непотребно трошење на ограничените ресурси. Затоа уште на почетокот на мојот мандат го иницирав проектот МКД 2030 како стратешка рамка за развој на Северна Македонија до крајот на оваа деценија. Документот ќе содржи и проценка на силните страни во ресурси и човечки капитал и ќе ги утврди слабостите каде што се потребни повеќе ресурси, труд и вложување. Во оваа прилика би сакал да споделам неколку видувања за тоа што значи МКД 2030. Рамката за развој МКД 2030 треба да биде наш автентичен документ, изработен преку консултативен процес со бизнис секторот, граѓанските организации, академската заедница и истакнати професионалци од повеќе области, фокусирани на долгорочната визија за едината на Северна Македонија. Приоритетите што ќе произлезат од МКД 2030 ќе бидат референтна точка според која ќе се калибрира националната развојна стратегија 2021-2041, која како следна фаза треба да се надобрзе на МКД 2030. Наша задача е да ги препознаеме виталните приоритети без кои развојот би бил невозможен и да се вложиме во нивна реализација. МКД 2030 се фокусира на неколку меѓузависни теми од дигитализација, децентрализација и демократизација, преку еколошки, економски, аграрни и здравствени политики, па се до образование и наука и борба против иселувањето на младите од земјава. Освен тоа, со документот ќе бидат опфатени и приоритетите кои не се засебни, а се однесуваат на повеќе сектори, како што се изградба на ефикасна јавна администрација, создавање еднакви можности и борба против корупцијата. Иако оваа листа на теми не е конечна, сепак не би требало да биде бесконечна. МКД 2030 е потребно да биде остварлива. Како држава располагаме со ограничени човечки и финансиски ресурси и не треба да губиме време на прашања кои ги надминуваат нашите способности и ресурси. Вашиот придонес е значаен за изработката на овој документ, кој планираме да се промовира јавно кон средината на 2022 година. Ве поканувам на соработка во финализирање на документот, како и на учество во националната дебата за реализација на утврдените области за развој. Верувам дека заеднички ќе ги дефинираме долгорочните стратешки приоритети и насоки каде што Северна Македонија би се фокусирала во своите напори со цел да постигне напредок и подобар живот за сите своји граѓани. Заеднички да ја постигнеме таа цел. Благодарам.